Во рамки на 50-тото јубилејно издание на Драмскиот аматерски фестивал, вчера вечерта беа прикажани две представи. Представата «Мачка на вжештениот ламинарен покрив» во режија на Ирена Бачека во изведба на учесниците во Драмската секција при гимназијата Свети Климент Охридски од Охрид. Режисерката Бачек за представата вели: овој пат решивме да се пробаме со нешто покласично, некаде каде што ќе можат учениците да го дадат својот максимум во така наречената класика. И ја избравме оваа тема затоа што мислам дека колку и да поминало време од нели моментот кога Тениси Вилјамс го напишал овој драмски текст, сепак мислам дека и ден денес таа тематика е тековна и се случува и од секогаш нели постои она борба, значи жената како суштество кое што сака да се доближи до мажот, да направи нешто и покрај сите негови одбивања, значи таа наоѓа начин да допре до неговото срце. Едноставно, учениците мислам дека беа зрели да се зафатат за овој проект, па ќе видиме нели што ќе покаже самата вечерашна представа. Театарската група «Катастрофа» при гимназијата Јосип Броз Тито од Скопје ја изведува представата «Жив човек» во режија на Ива Матик, Димитар Јакимовски и Ана Димитрова. Представата, како што рече една од режисерите Ива Матик, е адаптирана според истоимената представа на Горан Стефановски. Се работи за смртта и седумте смртни гревови, всушност се даде еден вид на критика кон општеството и како всушност седумте смртни гревови кои што ги поседува секој човек, може да се каже. Надав сме втор пат, значи ова ни е втора година како даѓаме и лани беше едно многу добро искуство. Значи одлично поминавме и еве сега пресрекни што сме што успеавме повторно да дојдеме и да настапуваме на оваа сцена. Дав продолжува и денес со изведби на три представи. Едната од тие беше детска и се одржа во предпладневните часови. Станува збор за представата «Веселите артисти», која изведа учениците од основното училиште Браке Миладиновци, а во режија на Емилија Стојанова. За повечерните часови во Центарот за култура Бели Мугри ќе биде прикажана представата «Свадбата на Мара» во режија на Кире Георгиев, а во изведба на драмската секција на Средното општинско училиште Димитар Влахов од Струмица и во мултикултурниот центар со почеток во 21 часот и 30 минути ќе биде прикажана представата «Љубовна приказна» во изведба на драмската аматерска група од Богданци, а во режија на Кире Георгиев. Како последни за денеска со почеток во 22 часот и 30 минути е планирана представата «Фактор жена» во изведба на аматерската театарска група «Без маска» од Битола во режија на Димитар